Колка период работевте во Германија пред да решите да се вратите тука во Македонија? Јас сум работел во Германија 11 години. Од тие 11 години сум работил задните 7 години во живинарска фарма во Германија. И таму го стекнав знаењето и во 2000-та година одлучивме со мој газда кај работив таму да дојдеме во Македонија и да отворимо заеднички бизнес. Во 2000-та година какви беа условите тогаш што или поволности кои што ги нудеше државата за да се отвори една фирма, односно да се донесе странска инвестиција во Македонија? Па слушајте, условите во 2000-та година, ако ги споредувам со денеска, сега се наежувам колку тешко било тогаш и колку е лесно е денеска. Али со напорност и со голема желба да се враќам дома во татковината и да створим овде бизнес и да отворим нови работни места, сите тие пречки и тие барикади што били тамо, некој сакајќи, некој не сакајќи, ги подминувавме и успеавме да почнемо со бизнес во Македонија. Велите дека денеска постојат подобри услови отколку во 2000-та година кои што ги нуди државата. Што моментално вие користите, каква помош користите од државата? Па денеска да се отвара еден бизнес во Македонија е многу едноставно и многу лесно. Па во 2000-та година да регистрираш, да почнемо од обична регистрација на фирма. Ти требаше неколку недели да се регистрира една фирма. Денеска за 3 сати се регистрира фирма во Македонија. Денеска можеш да добиеш државно земиште за 1 евро да можеш да градиш бизнес. Што тоа тогаш не било. Јас сум го купил ова земја. И тоа дебело сум го платил. Никаков помош од страна на државата да се отвори некој нов бизнес. Тука било мојата желба, што сакав да градим бизнес, а не дека имал некој, и што сакав да се вратим во Македонија, а не дека имал тогаш некој поволности што мене ми привлекувал. Да, поволности имаше, порезот бил поевтин што беше во Германија. Данок на добивка, такви работи. И тоа го провоцираше мојот партнер да доаѓа во Македонија. А иначе, другите услови, општо не било лесно да се дојде до дозвола за градба, до градба, до сите дозволи. Све било многу, многу потешко од денеска. Јас можда за некој и тогаш не бил тешко, али човек кога се враќа на почеток, не знае ништо. И тоа е многу труд треба да даваш да дојдеш до тоа, до еден документ што тебе ти треба. Денеска можда изгрешим јас, можда за тоа што ја више ги знаем сите институции кај треба, што треба да правим. Да. И не треба да идем на 5 место да прашам да дојдем во 6-тото место кај мене ми треба. Ја денеска идем директно на таа врата кај ја имам работа. И е многу лесно денеска за мене нешто ново да почнувам и да градим. И плюс тоа, во 2000-та година немаше вакви ИПАРТ програми, што денеска и ние користимо ИПАРТ програми, без разлика што сме 17 години со бизнес во Македонија. Еве прошлата година, например, уште во 2008-ма, ние користивме ИПАРТ од Агенција за поддршка и развој. Инвестиравме нови машини во лекер. Во 2009-та на ново пак аплицировавме, пак инвестиравме со поддршка, со пари од Агенција за поддршка и развој. Инвестиравме, исто мислим дека 2009-2010-та каде 50% ни се враќаше од нашето учество. Во 2016-та инвестиравме доста пари во субоместните производи, каде исто така 50% добиевме од ИПА фондовите. И планирамо исто така и во иднина да ги користимо тие ИПА фонди. На другата страна, денеска ти помага и држава ако запослиш некој човек, ти покрива
дали придонесите, зависи во која категорија паѓа ти е вработените, со која категорија ти аплицираш. Значи, олеснување денеска има многу за да може да се прави бизнис во Македонија. И јас лично на секој би му кажал да ги остават пропагандите што се зборува, може така, може вака. Ако во Македонија работиш чист бизнис, кај сите институциите, пратите ти се отворени и никој не може ништо да ти прави. За жал, повише има пропаганда, отколико што има вистина. Јас од 2000-та година сум во Македонија. Неколку пати се менял, дали локалниот власт, дали извршен власт. Мене ни една партија, ни една институција никогаш не ми правил пречки во Македонија. Ако можел да ми помага, ми помагал, ама намерни пречки некој да ми направи, никогаш тоа не се десил. Значи, не сакам една да браним или да фалим или другата. Во Везешари ни една институција, дали во локално ниво, дали во извршен власт, за 17 години, намерно никогаш не му правил обструкцији. Поликано сигурно Македонија станува земја на стара популација. Како би да ги задржиме младите во Македонија според вас? Како да им дадеме можност да останат тука, да еве како вас, нели, да ви следат како пример, да отворат своја фирма, свој бизнес, или пак едноставно успешно да обстојат во овие лоши економски времени? Вака ќе ви кажем. Луѓето, нашите младина што бегат од Македонија, они се преокупирани од разни информации. Нешто точно, нешто не е точно. И они мислат дека во странство има многу подобар живот. Јас сум живел, кога бил стварно во странство, убаво и добро. Да, денеска заработувај во странство повеќе пари од кај нас. Али тамо немаш куќа, треба да платиш кирија. Кога рачунаш на крај и тамо само ќе заработиш да живеш. Нема да ти остане ништо повеќе. Од кога идат луѓето, тогаш после тоа го гледат, али овде нема надеж дека ќе најде работа и останува пак тамо да живе. А иначе да направат денеска пари, као обичен работник, дали во Германија, дали во Австралија или во Америка, тешко на крај на година дека може нешто да држи на страна и да донесе дома. Значи, иде и тамо да работи и да живе. Може да ќе има малце поубав живот од кај нас, има малце повише да троши, али таа време, кога као обичен работник, како јас што сум бил обичен работник во Германија, таа време више не е во Европа. Значи, не можеш да заработиш пари и да ставиш на страна и да чуваш фамилија дома и да дојдеш тука да инвестираш. Реално, кај нас има сега многу добри услови за да се почне да се работи бизнес. Државата, ја и вие и народот го прави. Ни политичарите, ни никој друг. Мие треба сите заедничко да размислимо, да градимо, да почнемо, да работимо и така само можемо да идемо напред. Не може власта да ми ги гледа мене кокошките. Јас треба да ги гледам кокошките. Јас треба јајците да ги продавам. Властата треба да ми отвара пат, да можем ја да извезувам во Европска Унија. Да можем да извезувам во Балканот, во околните земји, како што и може, како што се отворили патот. Сега очекувам да можемо брзо да извезуваме и сувоместни во Европска Унија. Исто така, ми е сега со биогаз централата, со електрошари, добиевме извознички број за ѓубре да можемо да извезуваме во Европска Унија. Значи, и тој пат државата го правил. Сега е мојото да произведувам ѓубре и да извезувам.